Блокадата на Бугарија врз стартот на преговорите на Северна Македонија со Европската Унија директно ја тангира и Албанија, имајќи предвид дека двете земји се во ист пакет. Но председателката на Собраниската комисија за надворешна политика на Албанија, Мими Кодели, вели дека за Албанија е поважно во Европската Унија да влезат заедно со Македонија отколку сами. Песој над кундртен, е таш, еве до два ждојте те јем кти опиниони, што ќе сигуриши не ви имга ду бекграундот ндрюшме реформаш, историке, политике под дони, пор ќе финализојн, ќе цекен, ќе пучен на ње пик, ќе ешта јо е хапје се негоцијатаве, си ду вандевчинј брна Балканит перандимор. Пр не, те чонит башка шуме рансишме се са те ецурит ветам. Кодели со став дека Северна Македонија не ја казнува Албанија кога се работи за отпочнувањето на преговорите со Унијата. Ова го изјави посредбата со незиниот колега Антонио Милошовски, кој пак рече дека Унијата нема доволно желба за Северна Македонија да стане дел од европското семејство, додавајќи дека ако сакала, тоа ќе го сторела навреме. Јас мислам дека доколку Европската Унија би била силно заангажирана Македонија да почне преговори, дека можат да го изменаджираат тоа и со соседна Бугарија. Но очигледно е дека не постои доволно желба во самата Европска Унија и очигледно е дека не постои доволно кредибилитет во самата Македонија за некој да вложи таков политички капитал. Македонија и Албанија со години чекаат пред вратите на Европската Унија. Македонија е земја кандидат уште од 2005-та, а Албанија од 2014-та. Двете земји во март 2020-та добија зелено светло за старт на пристапните преговори.